Заштита на биодиверзитетот и економскиот развој на планината Беласица преку брендирани и други шумски плодови е насловот на двегодишниот проект што ќе го имплементира организацијата Натура Нова во соработка со Општина Струмица. Со активностите ќе бидат опфатени собирачите и откупувачите на шумски плодови. Потоа ќе биде направен попис на билките и плодовите, мапирани хабитати на шумски производи, како и брендирање на плодовите што ги дава Беласица. Па да, до сега овие плански документи биле непотполни. Имаме шумско-стопански основи, меѓутоа мапирани други шумски производи сѐ уште немаме, тоа сега ќе биде овозможено преку проектот. Од друга страна, системот на управување ќе биде подобрен, значи не се работи само за забрана, него се работи за активна соработка на локалното население, кое треба да има економски придобивки од занимањето. Со тоа што ќе се вгради и во крајниот брендиран производ, а со тоа, бога ми, малце и другачие ќе се посматра на овој природен ресурс, дали прекумерно се користи или треба и до година да остане за продолжување на оваа успешна приказна. Целта е плодовите на Беласица да го добијат своето вистинско значење и поголема економска вредност, со што може да биде од корист за локалното население, економијата, но и развојот на туризмот. Значи, она што проектот го овозможува како активност, тоа е мапирање на другите шумски производи на територијата на Беласица. Значи, целата територија на што припаѓа на трите општини, нели, ја делат, тоа е општина Струмица, општина Босилово и општина Ново Село, ќе се изврши инвентаризација, односно попис, што, каде го има, во која количина, колку може да се користи и што ќе биде заштитено со географско потекло, односно со жиг, за да може да биде економски развиен брендот на овие производи, финални производи, и ќе може да влезе во мрежата, а со тоа и се надеваме ќе даде поттик на туристичката понуда како значено еколошко место во регионот и пошироко, а од друга страна идентификација и на самата Беласица за нејзините природни вредности. Парите за проектот се обезбедени преку програмата Подобрување на управување со заштитени подрачја, финансиран преку ИПА 2 програмата за еколошки и климатски активности. Во реализација на проектот учествуваат јавното претпријатие Македонски шуми, Шумарскиот факултет, Државниот завод за индустриска сопственост, општините Босилово, Ново Село, како и невладините организации, здруженија и граѓани.